Рудлов Звонимир Сафранко, MVP на мечот Охрид против Бешикташ, 35-32 на крајот, извојувавте една тешка победа. Па да, мислим, јако су добри били, играли су јако дубоку обрану, за оно, није честа обрана како су они играли, и на почетку се било тешко за прилагодит, ал онда е било ок касни. Ве очекува утре дуел за третото место против Татран Прешов. Колку доволно го познавате овој тим и што може да очекуваме? Па, познаем ово, они су исто оно, добили неке нови играчи, познаем ово што смо видели на турниру овде Крстен Дановског и очекувам победу, кој увек. Колку се пронајде ти во тимот на Охрид? Видовме дека може би ова е твојата најдобра партија кога си тука. Па, мислим, е. На почетку ми е било мало тешко се прилагодите, ал мислам да со сваком утакмицом иде све боље и боље. Екипа се уиграва, пуно нас е нових и мислам да се може пуно очекивати од нас. И кои се твоите лични амбиции за следната сезона и лични и клубски? Па, наравно, наши амбиции су бит првацима Македонија. Сад вијачемо шта ќе бит. Ништа.